Во името на јавната здравствена установа Општа болница Велес, и особено во името на персоналот од гинеколошко-акушерското оделение на болницата, огромна благодарност до Хоуп проектот за доделената донација. Видовте и вие во што се состои, еве, јас само некои работи ќе ги спомнам. Значи, два породилни кревети има, два мајчински кревети, пациент монитори за деца и за мајки, вакуум екстрактор, ехо портабл ќе имаме, инструменти, да не испуштам нешто, меѓутоа генерално голем број на опрема која што во моментов ни е стварно потребна. Верувам дека со оваа донација ќе се подобри особено квалитетот на пружената здравствена услуга на тој оддел. Во текот на минатата година го завршивме со некоите околу 300 новороденчиња. Се надевам дека и со останатите работи и ангажман на персоналот ќе се зголеми тој број во текот на оваа година. И уште еднаш да искористам прилика, ќе спомнам на почетокот на проектот, кога дојдоа прв пат проект Хоуп кај нас на оделението, спомна еден од нив и рече: „На ова оделение и во оваа болница владее добар дух.“ Го цитирам, рече: „Good spirit.“ И во таа насока ќе продолжиме да работиме, се надевам, поуспешно.